Со 14 гласа за од вкупно 17 делегати, Драганчо Димитровски е избран за нов претседател на активот на фудбалските судии при ОФС Кочани. Тој доаѓа на местото на Сашко Ангелов, кој претходно си поднесе неотповиклива оставка. Во своето обраќање, досегашниот претседател на судискиот актив при ОФС Кочани, Сашко Ангелов, воопшто не ја образложи оставката и не ја стави на дневен ред за евентуално по неа да се произнесат делегатите. Наместо тоа, тој ги поздрави присутните и им се заблагодари за соработката како на судиите, така и на другите службени лица кои извршуваат различни функции во фудбалот. При тоа истакнувајќи ја мошне добрата досегашна соработка со ОФС Кочани и не заборавајќи на новиот претседател да му посака успешна работа и напредок на судиите. Неинформираниот дел на спортската јавност во Кочани се прашува што всушност се крие за неочекуваната оставка на Ангелов и изборот на нов претседател и дали во прашање е поделеноста во оваа сфера, посебно по спорното изборно собрание на ОФС. Освен тоа, чуди што судскиот актив на изборното собрание не ги покани сите медиуми за на јавноста да ѝ понудат поцелосна информација околу работењето и состојбите во истиот.